ми е чест и задоволство што еве имам можност да ја дадам мојата прва изјава пред првата седница на Сенатот на Универзитетот Свети Климент Охридски, која што знаете дека ќе започне овој пат под раководство на новоизбраниот председател на Сенат. Се надевам дека ќе имаме успешна работа и дека ќе имам поддршката од сите мои колеги сенатори, за кои што еве сакам и во оваа прилика да им се заблагодарам, бидејќи ми дадоа навистина огромна доверба и чест да бидам прв председател на Сенатот на УКЛО во рамките на нашата образовна институција. Инаку што се однесува до она што е моја обврска како председател на Сенат, на овој орган на универзитетот, верувам дека ќе ги исполнам очекувањата кои што ги имаат и сенаторите и нормално целокупниот кадар и студентите на нашиот универзитет. Прва според новиот закон и навистина е задоволство дека УКЛО ќе ги практицира новите решенија кои што се предвидени во законот за високото образование, давајќи една суштинска улога на Сенатот на универзитетот како највисок орган, а во тие рамки и на председателот на Сенатот како лице кој што ќе раководи со највисокото тело во рамките на управувањето и раководењето со универзитетот. Можам да кажам дека универзитетот продолжува да ги применува сите решенија што се зацртани со новите законски одредби и ево пред почетокот сме на новата школска година, она што значи работа и развој на универзитетот, се надевам дека со добри вести и со добри настани ќе бидеме присутни во Битола и во регионот каде што делуваме.